Пред едно 10-тина години, кога работев во еден печатен медиум, се случи една грешка што вака ја паметам како поспецифична. Правев тема за, мислам дека беше околу иселениците од Македонија во странство и побарав еден професор од приватен универзитет во Македонија. Тој ми посочи друг колега кој што работел магистарска тема, имал истражување на темата иселеници од Македонија во странство. Ми кажа презиме на професорот, јас се јавив професорот, го именував по презиме. Професорот во телефонскиот контакт кој што го имавме, тој ми даде изјава, разговаравме половина час по телефон. Јас го напишав текстот, го цитирав професорот, текстот излезе другиот ден на насловна страница на висникот. Стигнувам јас другиот ден на работа и уредникот ме чека со викање дека човекот кој што сум го снимала се јавил и барал демант, односно извинување, бидејќи не се работело за човекот кој што јас го цитирам. Практично грешката беше во тоа што човекот кој што ми беше препорачан како професор има исто име, исто презиме со друг професор. Јас по телефон кога се јавив го кажав само презимето и мислев дека разговарам со сосема друг човек на телефон. Го цитирав друг професор со име и со презиме, ставивме на насловна страница негова фотографија, извадивме цитати со негови тврдења. Запотоа се испостави дека се работи за сосема трет професор. Професорот кој што беше цитиран се јавуваше и бараше демант, бидејќи тоа воопшто не беа фактички негови изјави, туку беа на негов колега. Професорот кој што јас го снимав исто така беше луд, бидејќи она што го истражувала јас сум го препишала на друг човек. Потоа мораше да пишуваме даманти, извинувања. Од тогаш некако се научив дека секогаш кога им се јавам на луѓето кога треба да ги снимам по телефон, обавизно кажувам име, презиме, ги прашувам каде точно работат, без разлика што им се јавам многу често, сепак сакам да имам потврда дека се работи точно за тој човек. Инаку најчестите грешки што ми се имаат случувано, особено при почетокот на новинарската кариера, е случено во брзање, во желба да имаш ексклузивитет, да заборавиш да побараш втора страна, но некако тоа со тек на време потоа станува навика и не забораваш на тоа. Тоа претежно беа грешки кои што се случува од почетокот.